Значи и во власта постојат веројатно структури кои не имаат исто. Не можеш да ги споредуваш. Овие луѓе имаат сега по 5-6 години кои што се министри, љупчеви, директори и имале можност да бидат корумпирани и да правеле криминал. Овие кои што ние кои што сме во опозиција, еден човек каже ми што бил еден убав ден, еден убав ден ќе се види тоа што е правено сега. Како што еден убав ден видовме што се правеше 11 години во режимот на Никола Груевски. Значи тоа ќе си дојде тоа, да не брзаме никаде, ќе дојде тој ден. Значи, работата е дали во Меѓувреме функционира системот, тоа е ВМРО нешто сега брани некој на секаков може начин, со блокадите во собрание, со нејасната политика и непредлагање на мерки што како. Еве и ако сакаш и за Бугарија. И да бидеме искрени, Зиков, мислам дека во овие три децении се докаже дека ниту власта ни опозицијата не покажа, не демонстрира на јавна сцена дека тие се толку решени да го средат судството. Е, сега опозицијата не може само е толку да е судството, затоа што Беди, тоа е прв е политичка таргет, волја во прашање. Тоа е прв таргет, јас одговорно ви говорам, затоа што имам доволна близина со председателот на ВМРО Христијан Мицковски, дека прв таргет ќе биде решавање и давање на јасен пример како се решава и како се сузбива корупција и криминал. Не можеш ти на нула да го донесеш. Меѓутоа, и преку нивни, и преку наши, не дај Боже, ако ги има такви, а ќе се појават, предпоставувам, јас ве уверувам дека ќе видите пример како балканска земја се справува со корупција и криминал. Треба само судството да профункционира онако како што тоа е па нај... Не, судството си е добро. Тоа е, го имам говорено и во време на ВМРО и во време на СДС. Добро, во наводници. Тоа само се прилагодува онака како се однесува една власт. Ако таа власт на крајот од денот власта како власт не може сама по себе. Затоа велам, да се даде независноста на судско обвинителска имаме сите инструменти, финансова, за разузнавање, за вакво, за онакво, за се. Има ли некој корумпиран обвинител и судија? Па тие не се светци, бети. Што? Е, еднаш кој ќе видат дека и тие се ранливи, и дека тие може да бидат апсени. Не само говорам за судиите и за обвинителите, за било кој човек кој што е функционер. Да. Согласувам. Значи, таа спрега... Па ќе кажам, политичка волја. Се чини дека па, нема. Не може да има. Како може да има кога тоа ти од сите страни гледаш? Тоа се барем и критиките го извештајте дека има напредок, имате добри закони, меѓу тоа ништо не достига. Тоа е тоа, предпоставувам. А да се вратиме на она што го најавив на почетокот од емисијата... И тоа, извини, и за тоа мене не ми треба бети. Тоа ја за да бидам чесен и да се борам против тоа, ако мене ме плати народот да го правам тоа, зашто мене ми треба ЕУ? Што мене некој треба бирократ да ми доаѓа, ама ти треба да ги апсиш, пак нормално ќе се апсат тие како? Не, не е нормално у Македонија, нема да ги апсиме. Значи, затоа ни треба ЕУ. Оти ние 30 години, сега Александар, си бил и у друго време ти на власт, така? Не, сум бил пратеник. Тоа е власт. Во владата на... Има држави во Европа што не се во ЕУ, па судството им функционира одлично. Знаеш, добро, 30 години тука. Бети го констатираше тоа, ја апсолутно се слагам со тоа. Немало политичка волја за решавање на тие длабоко криминални процеси што се дешаваа 30 години во Македонија. Знаете како велат обично универзитетските професори да ја тргне политиката раката од судството. Тоа е... Не, па, да, нека ја тргне, меѓутоа судството само по себе, тука се согласувам со Александар, судството само по себе ама и проблем е. Значи, тоа е толку испреплетено и толку едно со друго се поклопуваат, што тоа мора еднаш... Еве, јас ќе користам примери од оваа власт сега. Тргнаа со ветинг СДСМ на почетокот на мандатот, беа спречени да го направат тоа. Значи, влијанија, лоби групи, како ветингот, и ветингот подразбира и нешто друго. Видовме во Албанија што направи ветингот. Еден судија не остана од старата гарнитура, така? Значи, судиите... Уште поголемиот проблем според мене во Македонија не се судовите најголемиот проблем. Проблемот е јавното обвинителство. Заради тоа што во разговори со судии, ја имам пријатели судии, вака ќе седнеме некој ше вака сабота недела, значи ќе ви речат па ние немаме пенали за шутирање. Ние вика шутираме пенали, пресудуваме. И ние немаме не ни места топки, не ни дава да даваме гол. Значи јавното обвинителство не си ја врши работата. Ја поправо длабокиот проблем би го барал тука некаде, значи во тој сегмент. Спрегата
полиција финансиска, што ја кажа директорот многу убаво. Муареми, вчера го објасни тоа. Немаме комуникација и соработка со јавното обвинителство за организиран криминал. Моето прашање е зошто? И антикорупцијска дава примери, кои институции затвараат врата, тоа е тоа. И сега, а на тоа се вели политиката да ги тргне раце од отсутството. Епа како да ги тргне раце од отсутството? Како ќе го решиме ние тоа? Пази, ама не, ова е важно, те молам ке ми дозволиш. Има уште двајца, еден подпредседател на влада, сега осомничен во Хрватска и еден министер таму. Едниот е затоа што е фатен во разговори како ургирал за да се вработуваат луѓе. Пази ти, замисли за таква работа кај нас да се апси, бети. Па тоа ќе биде, па еден нема да остане од тие функционери. Затоа што тоа е кај нас најнормална работа, тоа е фолклор, тоа е во опис и попис на еден политичар во Македонија. Или делото на министерот. Замисли, а тоа е влијание, тоа е злоупотреба на службена должност, затоа што вие од позиција на мој, од позиција на функција, вие влијаете да, ете, Лјупчо биде вработен ваму или... Замисли за таква работа кај нас. Кај нас е тоа мислена именка. Тоа... Затоа е Хрватска држава онаква какво што е, и во ЕУ, и во СЕ, ние сме се молјакаме со Бугарина. Ако не ги средиме тие работи, не можеме ни да почнеме. Добра, ма тоа не ни треба ЕУ за тоа. Тоа за тоа нити ЕУ ни треба, нити било кој. Тоа секој еден нормален човек го знае како треба. Ајде сега малку оно што беше актуелно денеска, видов големи реакции имаше во јавноста, обраќањето на академикот Коцарев на денеска во Ману, каде што ја даде она изјава, неговиот став, кој што кажа дека е личен, дека Македонија во моментов има три предизвици, македонскиот опсто, интеграцијата во ЕУ и иднината на државата, односно двата договори, преспанскиот и договорот со Софија, смета дека ја загрозуваат иднината на Македонија. Пандов, не знам дали го слушнавте експозето на Коцарев, и предходно имаше во Академијата, во Ману, една расправа за 8 септември, јас ќе се сетам, и поранешниот председател Србенковски, мислам, нека зборуваше околу договорот со добрососедство, дека тој ја отвори практично пандорината кутија. Би се согласиле ли во кој дел со Коцарев? Како не? Како не, да. Ма тоа е говорено и говорено од моја страна, еве да повторам. Значи, најдиректно со договорот од Нивици, поточно преспански познат во јавноста, се удри темелот на македонската држава и на македонскиот идентитет. Но сега е реалност, така велат. И на македонскиот идентитет. Во морот да помене, барем некој од функционерите. Ма реалност, јас велам дека е во моментов. Ја што, е него сменет тие уставот. Ја прифаќат реалност или не? Не ја прифаќам и ќе се борам како политичар да биде сменета. Меѓутоа... И уште 100 години нема да почнеме преговори. Не е така. Еве, тоа ја преска сакав да го кажам. Не е така, не е така, не е така. Како не е така? Во ред се, ако сакате така да го... Можеме и околу во тој дел, што би било, кога би било. И вториот е договорот уште на самиот предподпишување, поготово и тоа гласно го говорев, дека тој договор со Бугарија е уште поопасен, што го направија Заев, Никола Димитров и кој уште таму помуваше на него. Кога ме прашувам, од аспект на тоа што сега во моментот се преговара денес, за тоа. Денес, повторно некој, дали на прески излезе СДС, беа денеска и не знам кој од нив говореше дека било нормално дека македонскиот идентитет ќе се сочувал. Луѓе, историјата го прави идентитетот. Хипотетички, ако во историјата дечињата власи учат во Македонија дека власите потекнуваат од Египет, првата генерација, Лјупчо ќе рече, што пишувате вие, нормални мисте? Меѓутоа, закон е, тоа така учат. Твоите дечиња, кои ќе влезат во образовен програм, ако тоа го учат така, после втората, третата генерација, ќе знаат дека властите потекнуваат од Египет. Колку е тоа нонсенс? Но така ќе биде. Ако пример поголем не може нас да ни биде, бети, дека на попис во Пиринскиот дел од Македонија, од 250-60 илјади граѓани колку што живееле, 50-60 години. 170 илјади се пријавиле како 50, се декларирале како македонци. Учеле историја бугарска. Сите тие македонци. Тоа е само во Пиринскиот дел од Бугарија. Да, така? Замисли ни цела Бугарија колку ги имало. Тие учеле бугарска подоцна историја, напишана од Тодор Живков и од оној Димитров, како им се викаше, што почине. Божидар Димитров. Божидар Димитров. И таму цела таа историографија е таква живковистиска.
тие сега и да иако по род биле македонци, тие не можеш да ги увериш сега веќе. Тие поминале ни стој образовен процес и тие се кажува дека се българи. И тие луѓе, тоа сакат сега да ни го направат нас, бети. Да, ние променат историјата, да учиме ние бугарска или како ја нарекуваат заедничка историја, нели? Таа заедничка историја ние ке се осознаеме преку таа историја дека ние сме бугари. Тоа е просто, не може поедноставно да биде. Ако тоа не е директно мешање и ако тоа не е директен идентитетски инженеринг, кажи ми што е понатака. Во оној момент, кога ние ќе разберем, и еве и последново, на Радев му било и на тој Петков му им било многу ненормално важно да бидат македонските бугари во Уставот. Абе, има ли реципроцитет? Османи, така беше Османи, министерот Османи. Им кажува ли дека реципроцитет бараме ние и македонците таму во Бугарија? Затоа што ги има. Еве Стојко Стојков само нека е. Меѓутоа се декларира тоа, нели, кажано добро, дека поради тоа што уставот нив не ги гарантира колективните. На кого? Нема таков устав, значи каде? Не можат во Бугарија. Тоа е одговор. Ама сега. Сигурно се напоменати дека постои Бугари, постојат Турци таму, не може да не постојат. Ке ги вметнат ли македонците во бугарскиот устав? И зошто ние? Значи, и понатака ние во ред, тогаш никому ништо. Добро, има пресуди од судот од Страсбург, да може да се спроведат тие пресуди. Ма зошто ние да спроведуваме сега наредби на Радев и на Петков? Сметате дека е тоа мешање во внатрешни работи? Не ли е мешање во внатрешни работи? Поготово така непријателски настроена земја, кое што во најчувствителното, во национално ме навредува. За мене искрено нема нешто што може повеќе да ме навреди од тоа национално ти да ме негираш дека тоа што сум најгорд македонец. Вред, да го слушнеме сега Зиков, во однос на овој сеопфатен план што го најави министерот Османи, ќе се барат нели гаранции од Европската унија. Денеска Мицковски вели дека практично тоа ќе значи вметнување во преговарачката рамка на сето она што стоеше во декларацијата на бугарското собрание. При тоа тоа го кажува во контекст на тоа дека опозицијата ја подала раката за единство, власта тоа не го прифати, видовме дека не се. Повторно според мене тоа се политички памфлети на опозицијата заради тоа што ако нема да влезе според она што го има во тие 4+1 точки во делот на јазикот еве денови. Ако претседателот на ВМРО-ДПМНЕ вели дека има опасност да се детали од рамката во бугарското собрание од декларацијата да се внесат во таа рамка. Ковачевски го слушнавме денеска и сите денови на назад, каде што вели дека Ковачевски нема намера да излезе од рамката на декларацијата што е во македонското собрание. Сега еве збор на збор. Зошто би му верувал ја на лидерот на опозицијата, а да не му верувам на премиерот? Министерот Османи пред некој ден брифираше тоа за медиумите, дека има сеопфатен план, кој што... Не мораш се, остајме сега да зборим. Добро, ја ќе кјутам тогаш до кај. Немојте, молам сега. Не, знаеш зашто? Еве, зашто ја не верувам? Ама зашто одма се палиш? За една ќе ти кажам зашто не верувам. Може да се докаже Пандов, те молам, па ќе имаш право. Пендаровски викаше, абе, ќе го уништат оној, ако земе да го менува името Република Македонија. Било кој политичар врати се на назад од СДС велеше нема шанси да биде сменето името Република Македонија. И го сменија. Александар. Ја не велам ти си го сменија. Александар. Меѓутоа јас не верувам. Александар, на луѓе кои што ако се вразуваме тоа веќе еднаш ми го направиле мене. Ако како? Се вразуваме на тоа кој што рекол во историјата 30 годишна на Македонија. Сега пред некој. Ама дозволи ми сега да зборам. Ајде, да се слушаме, ве молам. Значи, имате право пандур. Значи, ако се вразуваме за тоа кој што кажал во историјата. Да. Во овие 30 години од 90-та навака, Солун требаше наш да биде. До сега требаше да биде, а вие да држите конгрес у Солун. Значи, прво, тоа. Не се даде. Да, за жал твоја, ваша. Твоја валја? Не. Зошто? Не заради тоа што сум ја реален политичар за овие работи. Зошто ти значи, не би сакал да... Ама дозволи ми да кажам, не е тоа поентата. Друга е поентата на работиве. Знаете, што све е кажано за овие 30 години, па не е остварено. Да не се има, има една друга вистина, што е во контекст на ово што сакам да го кажам. Значи, ние 20 и кусур години, т.е. 30... помалку или повеќе, 28 години преговаравме со Грција, бевме у проблем со Грција за името. За да на крај ни текне да прифатиме Република Северна Македонија. Нешто што било
нудено на маса пред 10 години, пред 15 години, не, Горна не, Македонија, не дозволи ми, да. Дозволи. Добро, во принцип зборам. Значи, сигурно тие имиња биле на маса. Сигурно тој тип на договори биле на маса. Од политички причини, секоја политичка елита како ќе доеше на власт, проблемот со Грција го буташе под тепих за да решава други некои свои работи низ државата тука и се дешаваше семејно насилство 30 години со собствениот народ. Значи, јас сум за следното. Ние со Бугарија, да не го губиме тоа време како што го изгубивме со Грција. Колку е можно побрзо да седнеме, да се договориме, заради тоа што ние треба да гледаме нашата цел како граѓанско општество и како држава во која не живеат само македонци. Значи, во таа работа. Значи, стратешката цел на граѓаните на Македонија е да тргнат по патот на преговори со Европска унија и да влезат во Европска унија во пристојно време. Ако ние цело време разговараме и кокетираме катанажо со бугариве играме, отија, ние македонци, вие бугари, некете нас у устав, тоа нема, тоа никаде нас не води. Дочи, тебе, значи, и мене не, и на Бети ни е јасно ова, морам да ти го кажам. Дека ако Европска унија, поготово нашиот голем брат, Соединетите Американски држави, сакаат да почнеме ние преговори, абе така ќе им ги свртат ушите и на Радев и на тој Петков, нема да знаат како се викаат и ке, утре ќе дојдат. Тоа е така, тоа е последното, значи, Бугарија е последното. Американците не вртат уши само на една страна, вршат уши на две страни. Така да, они нас не рекоа. Така викавме со Грција, дечки, па не беше така. Не. Грција е едно, Бугарија е друго. Бугарија е последното дупче во свирчето. И Бугарија, ова ни, и е дозволено да не го прави сега што не го прави. Ова е преседан невиден. Добро, никој не може никому да дозволи... Да менуваме ние, да стануваме други, да прифаќаме дека сме Титова творба, не знам што ја сме... Ја не гледам дека тоа се прави. Ја не гледам дека тоа се прави. Тоа бараат од нас. Не, тоа бараат. А има политичари од Заев, еве се Ковачевски, кој што... Бидете реални и фер и ќе кажете дека Заев не го направи тоа, замина. Оди Ковачевски кажува дека друго ќе прави. Не, тоа ти што кажуваш сега. Молам? Значи, Заев не го направи тоа, си замина политичка сцена. Дојде, дојде Ковачевски, му викавме, немој човек. Не е така. Сега исто. Што Кристијан Мицовски направи? Што гледаш ти нечесно во тоа? Му вика, братски му подава рака. Другар, може ние да се расправаме за сите други работи. Абе, ово е национално. И ти живееш у Република Македонија, и твоето семејство, и јас, и Љупчо, и сите ние. Дај да се договориме, кај ни се нас, што можеме ние да помогнеме? Дај, немојте да добро правите нешто, добро кое што после многу тешко ќе биде. Ама зошто таа нервоза, може би и ќе седнат, од кај да знаеш? Не го бега. Не бега. Ајде, вака, да се вратам на Османи пред некој ден. Скопје и Софија преговараат за нов документ за пакетот 4+1. Влегува тука и прашањето нели за внесување на бугарите во уставот. По принципот се да се договори да се затвори прашањето еднаш за секогаш и да има меѓународна гаранција, но денуве голем дел и од поранешни амбасадори, некои дури се членови во Советот на амбасадори во моментов, па и угледни професори, сметат дека не треба да се брза и што тоа ние бараме гаранција од Европската комисија кога практично тоа е погрешна адреса. Советот не одлучува, така да дали се издржани овие стравувања, ме да кажам. Значи, овде кој можам... ни ги даде тие гаранции? Видовме Европската унија колку се држи до гаранциите и до ветувањата сега. Овде можам да дадам само една моја проценка за работите. Јас немам информации што се случува секојдневно во овој процес. Во тој дел, меѓутоа мене како ми личи оваа работа. Нас дефинитивно значи, ако ме прашате мене дали бугарите како малцинство во Македонија треба да бидат во уставот, јас ќе речам да. Заради тоа што ние во уставот сме ги наредиле сите малцинства, речи си, помногобројни, помалобројни, влашката заедница има 10.000 луѓе, па е во уставот, например. И така натаму. Имате и помали заедници кои чекаат, хрватска заедница, црногорска заедница, тоа е, ако не се лажам, хрватите им е ветувано уште од времето Киро Глигоров, кој бил председател, 90-те години. Сум слушал таков муавет. Па не дошло до тоа. Е, сега, во хрватскиот устав, не знам дали знаете, во хрватскиот устав македонците се ставени и таму се ставени сите. Таков е хрватскиот устав. Бугарскиот устав, францускиот устав, мислам дека и грчкиот устав, ако не се лажам, еве на пример во грчкиот устав што исто така што сум слушнал, не ја пратам темата, меѓутоа сум слушнал периодов, на пример, грците не препознаваат друга етничност, затоа и македонците имаат и не само македонците, таму има и власи што живеат многу, знаете дека власите
се грчки, грци од латинско потекло. Тие не се запишани така во уставот, не знам како се запишани. Тоа е грци, грци. Не, не се запишани никако, него се грци запишани. Да, тоа е поентата. Моето прашање ми беше наставено тоа. Дали можеме да се подпреме само на гаранциите? Значи, ние со Европска унија, според мене, го сметам за сериозно добар патот да се обратиме према Европска унија заради тоа што сетот на прашања помеѓу Македонија и Бугарија што седнале двете влади да го решаваат храбро, убаво што тргна вака почесто гледање и тоа мора да роди до нешто, не знам дали во јуни, меѓутоа во некое догледно време. Па ќе кажам опозицијата стравува бидејќи не сака да соопшта што се дека добро би, дека нешто тајно се прави дека сметам дека добро би било Европа да го надгледува, Европа да го надгледува тој процес. Ако успеале, немам информација, ако успеале да се договорат дека тоа може да стане и европски процес, за да бугарското малцинство на пример влезе во македонскиот устав поедноставно. Македонците ќе стане дел од преговарачката рамка и тоа е веќе па знаете што, еве кај се крие на пример според мене кај се крие добрата страна. А за тоа бевме против на... Не, ама видете. Ние не сакавме, нели? Видете, бугарите велеа... Ако го слушате сега? Радев велеше прво бугарите во уставот, па после дигање на ветото. Ама сега Европа може да каже, со ова што ме прашувате, сега Европа може да каже, добро, тоа прашање станува дел од преговарачкиот процес и во текот на преговорите ќе се реши. Тоа значи дека бугарите ќе го дигнат ветото. Добро, ситуација. Доаѓа некоја друга влада овдека во Македонија, доаѓа таму во Бугарија, ќе кажат, добро, дале некој тука луѓе гаранции, дала и Европската унија, ние тоа не го почитуваме. И тоа не е решение, ние сакам да речам. Ама не, кога веќе нешто се пакува видете, како видете, трајно решение, не сум сигурна колку бити, тоа ќе биде издржано. Многу е битно да сме свесни за што ние разговараме во суштина во моментот. Ние со бугарите не разговараме за некој епохален договор, некој нов таму што треба да се направи налик на преспанскиот договор, па сега нешто. Значи, ние процесот политички го тераме до точка Бугарија да го дигне ветото. И ние мора да ги најдеме техниките, во тие преговори сега со нив, да ги најдеме техниките како да го дигнат бугарите ветото. Ја имам чувство дека и Бугарија сака да го дигне ветото, не знае како да излезе од тоа кај се најде во таа работа. И сега моделират слики. И еве како доаѓаме до Брисел. И они сега заедно, пошто ја не гледам, гледам дека и Петков се согласува Европа да биде да асистира у оваа приказна. И само една реченица ако ми дозволиш, значи како го гледам ова, значи ако стане влегувањето на бугарите во уставот македонски, ако стане дел од преговарачката рамка, тоа е супер според мене заради тоа што тоа значи можеби во јуни дигање на ветото, можеби, а тоа натаму ќе се преговара во некој едно време. Само да не бидеме како со пример со Турција, тоа пендаровски пред некој. Па ние горе доле сме веќе како Турција, што 20 години. Така да не знам колку, да. Поред, и Мицковски денови зборуваше за одредени гаранции од Софија и од Европската комисија. Бете, апсолутно дека било каков договор, ако постои, треба да има гаранции дека македонската историја, македонскиот јазик, македонскиот народ е вековен. Дека сме имале во дадени ситуации. А зошто мораме за она што сме да бараме некој да ни гарантирам дека тоа што другиот преговарач бара да не е тоа така. Има таа резолуција во бугарско собрание во кој што најексплицитно ти велат дека ти си Титова и Коминтерна форма. Денеска анализите се дека се упатува на тоа дека она што беше стаено токму во таа собранинска декларација ќе биде дел од преговарачката рамка. Македонска или бугарска? Бугарската, за бугарското собрание. Па што е тоа? Ама добро, не е таму се јасно. Не е ставено, тоа се анализи, не е ставено во рамката, значи ние чекајте да видиме што ќе се случи. Ако се стави. Па Петков го кажа пред некој ден, заедно ќе испратиме. Ама за тоа преска го цитирав Ковачевски кај што вели, па тој дека ние имаме наша како врти декларација. Ја гледам сега е изградена на Христо Татарчев на седиштето на партијата. Меѓутоа, предходно имаше снимка, сликана Петков, Ковачевски и како се вика? Блинкен, на таа слика. И после тоа друга на слика, каде што го нема Ковачевски. Па, колку е тоа понижувачки? Не е понижувачки. Како не е понижувачки? Љубчо, само со некоја ръкја која што не кеш да имаш на слика. Ръкја некоја која што не кеш да имаш. Шуга некоја па не сакаш да имаш на слика. Александр, ај малку попристојно. Јас на мој профил, за да пресечам некој човек, ако има на слика,
Тој значи мене не смета. Тоа беше дека има и служба за односи со јавност, може некој таму погрешил. Епа тога што таа служба за односи со јавност. Јас знам дека таа фотографија во ВМРО ДПМНЕ направила многу кејф, тоа ми е јасно, меѓутоа не е во ред да се ситите така на македонски политичар. Зошто не можеш да привадиш? Зашто не можеш да привадиш дека тој Димитар Ковачевски тука во Македонија ми е едно. Меѓутоа кога ќе излезе од Македонија, тоа е премиер на Република Македонија за мене. И што таков, сега? Како што може он да направи? Како ви иде? Тоа е односот према нашиот нашиот премиер. А пази, не со никој друг у принцип. Он од кога е премиер? Вашиот бивши лидер има еден однос со Орбан цело време и сега Орбан да го избрише Гуевски од слика? Па само Орбан не би го избришал. Немојте молам тоа. Тоа е проблемот. Немојте молам. Ајде. Ние говориме за нешто кое што да, пази тој Ковачевски само со еден политичар се среќава. Тоа е со тој Петков и тој Петков на својот профил му е го тарга како да е. Не е така. Добро, радувајте се вие. Абе не ме радува тоа. Абе тоа е моје понижување. Ја не би се радувал како македонец. Па исто ти велам дека не се радувам. Нема, ликуваш како не се радуваш. Немојте, абе се смеам. Во Македонија. Навор од Македонија тоа е навредливо. И тоа така јас го гледам. И за мене, како граѓани на Република Македонија, за било кој. Во овој пакет, нели, видовме дека и утре и задутре комисиите историски ќе продолжат во делот на нивната работа околу историјата. Бети, па што ќе зборуваат тие? Тоа ти го говорам. Моето прашање не беше. Ние во суштина сме промашени. Ние сега имаме некој кој што Ангел Димитров, кој што од старти кажува те негира. И ти треба да разговараш со него, ама ова е вака или она е онака. Добро, не мора да прифатат ако не се согласуваат. Ама таа комисија, таа комисија треба да се само распушти. Ја не гледам. Освен, добро, комисијата е ставена во договорот за добрососедство, значи таа е обврска, тие погрешен е тој договор. Еве и Ману денеска и Коцарев тоа говореше, дека тие се квази историчари. Тој историчар кој што прифаќа она што е за нас наука. Добро, тоа како го велеше во дело да не прифаќаат што им сугерира политиката, тоа што би било диктат во тој контекст. Па тоа е политиката да им диктира на овие да разговара за нешто што не може да се разговара, бети. Тоа е суштина. Драги Ѓоргиев пред извесен период имаше една изјава во стило дека не можеме за Бугарија во тој период да зборуваме дека била фашистичка држава, можеби профашистичка и така натаму, и тука видовме еден безброј реакции. Како очекуваш дека може да се надмине овој проблем? Во Европа денот над фашизмот, над победата над фашизмот, сега го преформулиране се слави како ден на Европската Унија. Мора да пусти некој одржлив, да речеме, збор кој што би можел да ја замени таа синтагма што тие сметаат дека е за нив навредлива. Меѓутоа, при тоа да се води сметка да не се изветоперува она што е дел од историјата и што го има прифатено во историјата. Значи повторно тоа се техники на тоа како ќе се договорите. Значи ако ние успеавме со грците да се договориме фино милиметарски точно за некои работи, веројатно можеме и со бугарите да се договориме. Што се однесува што нема да именуваме историјата ако на ние како држава во однос на што се случувало во тој период, знаете што повторно имаме неколку аршини. Јас ризикувам како во истото ова студио пред 2-3 месеци кога зборував за митовите, па идеше цела недела за митовите, за крвава свадба и за сето тоа, ризикувам повторно така да бидам сватен, меѓутоа еве овој пат ќе се а објасни се убаво. Не, ја и тогаш се објаснив убаво, меѓу работата е што овде работите се гледаат преку повеќе аршини. Еве јас сега ќе се обидам да се заштитам со ова што ќе го одговорам. Ја ќе се повикам на одговорот на Љупчо Ѓоргиевски пред месец дена на 24 вести, ако не се лажам, беше тоа интервју или не знам каде, каде што на пример ние можеме да зборуваме за окупација на монархофашистичката власт на Бугарија. Еве јас така ќе го дефинирам тоа, така и така било дефинирано, ако не се лажам, во нивните учебници било така. Еве нивното ќе го земеме. Значи, еве е решение, ќе го земеме нивното, монархофашистичката власт на Бугарија. Можеме да го ставиме кај нас. Повторно се употребува зборот фашистичка, меѓутоа монархофашистичка, значи се знае се лоцира кај кој период. Меѓутоа сега бети, сега имаме еден друг аршин тука цело време. Ќе го цитирам Ѓоргиевски. Кај шо вели? Ние за кој период зборуваме? Чија територија тука била под окупација? Дали тоа било територијата на Република Македонија или била можеби територијата на Јужна Бановина под окупација? И дали била Македонија под окупација или била Србија под окупација? Во овој дел. Значи,
Епа кој бил? Значи отварам прашање, епа фактографија, тоа е историја. Ти си историчар, така? Александар, кажи. 39-та, 40-та, 41-та, што било ова тука? Добро, не, па не отишле во Србија значи, да ја нема, да ја администрира, ова е суштината, ова е една од суштините на проблемот. Внатре. И сега ние ако сакаме да ги гледаме работите на вистински начин, сега ја го кажувам во 21 век, во 2022 година. Работите не, треба да ги гледаме значи, да најдеме начин да го надминеме тој да, проблем. Те разбирам. Значи, ние тоа мора да го скокнеме некако. Некако да го скокнеме не, треба. Кога значи, ние тука со... се обидуваме да најдеме формулација. Имате од другата страна председател Радев пред некој ден го видовме како се поклонува на тој споменик каде што се удава почити на тогашниот од таа монархофашистичка Бугарија примери некои министри од таа влада. Тоа нивни проблем. Значи, тоа е нивни проблем ако они не можат да расчистат со тоа. Значи, ама ние ли треба да расчистиме? Тие, во таа смисла ме прашува. Во Македонија. Тие фашисти правеле? Не, ама ние тоа сме го нотирале во нашу учебник. Тоа се работило за тој период. Депортирале. Ама ние... Човече, пази. Значи, гледај, Александар. Сега, овој им се поклонува на ние. Нивни европратеник салутира во како се вика во Европски парламент. Другиот е тоа, нашиот нивни европратеник се руга на 11 октомври, првата пушка ја нарекува. Пази, тоа е држава, мислам дека е единствена во светот. Сите држави во светот национален ден име на нас ние 2 август, кога е кренато Илинденското востание. Не знам вамо кога започнале некоја борба за ослободување. На Бугарине име 3 март, денот кога е прогласена после Сан-Стефанска Бугарија. Не се бореле они, него руската војска се борела со турската војска, ги победува и во селце Сан-Стефано, таму во Мала Азија, е подпишан тој договор. Пакер... Они при тоа ја добиваат цела територија. Уред, јасно, тоа е бежачка ама не, турба. Пак го расширивме сега. Тој ден, он, не, они, ама, ми беше говорам како сосед имаме ние. Не, и сега ти да им удоволиш на не, не може, не мораш да им удоволиш, ти преговараш. И сега можеме ние да речеме, еве ја кажав едно можно решение, да не, така, не сум Кисинџер, не знам тоа како да го направам. Меѓутоа, едно од решенијата е, ако он има проблем со нашата дефиниција во нашите учебници, ние можеме нивната да ја превземеме. И што е тука проблемот? Битно е дали има политичка воља да се влезе тоа да се разговара. Значи, не е суштината на проблемот, дали они биле и царот нивни Борис, дали бил фашист или не. Тоа е најспоредната работа. Суштината на проблемот, брату, е еден народ во две држави. Тоа е се ти зашо ние се тука ама дали говориме дали ние, за нешто дали ние потпишавме такво досега дали потпишавме не ние говориме значи, за мојата националност ама, дека они мене не доживуваат Македонија како ама Македонија не потпишала она они потпишал Заев и Димитров потпишал да имаме историски комисии кои што ќе донесат ти преска пред пола саат те молам да докажам ова кој што вели тие историски комисии ќе донесат заедничка историја. А заедничка историја, еве го и Петков го слушаше и Радев, име нивната историја. Ние суштината на проблемот е тој. Тоа е кажано дека различни толкувања имате во комисијата во однос на тоа. Да, не биле во уставот. Сега тоа не да не давам коментар. Абе кој 100 100 од некој на треба 80 пратеници во собрание за да се изгласа тоа. Во ред. 100 луѓе од некоја граѓани од некоја националност. Не знам, египкени, абе што сака, нека видат, нека ги има во уставот. Никој не, ни во ВМРО нема тоа проблем. Меѓутоа, кон Бугарија, зошто бе тогаш да ги нема и македонците? И тоа е да го трмеме на страна. Суштината е историјата. Дека, они го прославуваа сега на 4 феврари роѓањето на Гоце Делчев као нивни бугарин дека е. Дека нив, за нив и Христо Татарчев, и Ѓорче Петров, и Јане Сандански. Добро, поред, може да празнуваат меѓу тоа. Секој еден сега е за нас. Прашањето како ќе се договорат, како ќе да се... за мене, апостоли на Македонија, тие ги доживуваат како бугари. И тој, кога ќе отидеш ти во Бугарија, ти вика, братче, бугарин си ти. Ти си имал прилика, ние не говориме за Кина сега. Види, водиме... Снимале контакт со бугари. Они така се учени, така се образовани. Ти ми дозволиш се. Прекратно мисијата сме. Завршувам со оваа реченица. Дозволиме на реченица. И суштината е тоа, да нас... Односно, мене не може тоа да ми го направат. На нас, ние сме го поминале образовниот процес. Но на нашите внуци утреден, да поминат ни стаков образовен процес, за кој што и Гоце Делчев, и сите тие луѓе ке бидат бугари. Значи, и тоа е тоа. Значи, и сега, ние ако ние не можеме, тоа не го гледаме, што ке... Ние не можеме да ги убедиме бугарите
И тоа не е преговарачки процес да ги убедуваш бугарите да им наложуваш како тие тебе да те гледа. Само јас тука да сугласам, се сеќаваме на оној договор што е потпишан, некој го викаат и блицки договор, потоа имаше еден друг 50-те некоја година, таму Бугарија си признава. Значи, која би била улогата во Втората светска војна? Да. Знаеме што се, нели? И знаеме што се случи со тој што призна. После тоа знаеме што случи. Така, да, Утепа. Во чисто значи, во интересна, да. Значи, во одредени политички констелации се случувало и тоа е добро за нас што се случило тогаш. Значи, после Втора светска војна, Ѓорги Димитров признал неговата власт комунистичка признала постоење на македонски народ и во Бугарија, пописите први таму 60-тите години кога биле после војната тоа го дават и тоа е окей. После доаѓа режимот на Тодор Живков, тоа се ништи. Е сега. Друго сакав да кажам, ние само на кусо на крајот од емисијата сме ве молам. Значи многу кусо. Ние не можеме бугарите да ги убедиме да не гледаат онака како што ние сакаме нас да не гледаат. Тие ќе не гледаат и понатака онака како што пред пола саат би Александар рече, да нивните деца, а и нашите деца во Бугарија ги учеле така да гледаат на работиве. И вие тоа не можете да го смените, како што на нас у главите тука запалени во Македонија, не може на две третини од Македонија да им избиеш од глава за антички македонци да зборуваат. Значи како може? Ние зборувајќи за антички македонци, ние ништиме тука македонци, грци, други народи и така дале. И сега, само примерот ќе го кажам во моментот многу кратко. Србија и Хрватска имаат у моментов еден бизарен пример, проблем од страна ако го пратите. Значи, србите велат Никола Тесла е србин, така, Лика, од Лика во Хрватска, али србин. И аеродромот се вика Никола Тесла во Белград, све е Никола Тесла во Белград. Хрватите сега ќе го воведуваат еврото на 1 јануари, на парата нивна Хрватска го ставија Никола Тесла. Добро. Што можеме ние на тоа? Тие работи треба да ги останеме, да ги оставиме паралелно со движењето. Да, имате уште што да кажете во некоја следна прилика. Ви благодарам, за денешното гостување. Да. Почитувани, ви благодарам што не следевте, останете со Канал 5.